Се случува како на филм. Ве молам внимателно да го слушнете секој збор од тоа што ќе го кажам. Затоа што од ова што ќе го говорам во голема мерка зависи иднината на нашата држава, на нашата нација, од повеќе аспекти. И кога целата нација будна, со начулени уши, се сврте да го слушне собствениот татко од Центарот за комуникации, замислете, ни соопштија дека. Али одиме нашата македонска политика, владата најави уставни измени кои се исклучително широко и добро поддржани од јавноста, особено во 3 точки. Првата е уставно да се дефинира дека брачна заедница може да биде само она што е составено од маж и жена или од машки и женски пол. И во хорот на маестро Груевски се распеа и оние кои што најмногу се грижат за сиромашните, обезправените, обезмокените и безнадежните. Семејството, мајчинството, татковството и грижата за децата представуваат највисока морална обврска. Бракот пак, како заедница на еден маж и една жена преку кој се формира семејството, е соочен со предизвиците за негово редефинирање, спротивно на Божиите, односно на природните закони. Стоеше во заедничкото соопштение на поглаварите на МПЦ и ВЗ, Католичката црква, Евангелиско-методистичката црква и на еврејската заедница. Нека е ужасно мощно геј лоби, само што не излобирало закон за брак и посвојување деца и сега ние се наоѓаме во ситуација на комплетна загрозеност и мораме најагилно да ја одбраниме оваа традиционална вредност. И како исплашени глупци, загрижени за иднината на собствената држава, откако ги решија и осигураа темелите на сите државни институции и владењето на правото, се огласија и политичките елити. Од ВМРО ДПМН се на иста линија со министерот. Од СДСМ молчат. Пред неколку месеци од СДСМ изјавија дека во нивната програма немаат изграден став за легализацијата на истополовите бракови. Од Либерално-демократската партија пак побараа време за да размислела дали за нив е прифатливо во Македонија да се склучуваат геј бракови. За мене не ме интересира што мисли ВМРО, не ме интересира што мисли Либерална партија или СДС. Не е омраза. За мене тоа е болест. А вие одите си со мода во корак. А од тогаш, пазите, кога одите, мора да одите строго уза зид. Туку спротивно на тоа водиме дебати за искривени вредности, за еднополови бракови, па уште и посвојување деца во тие еднополови бракови, за некакви права на жените, па на мажите, кој од нив бил позастапен во политиката или во бизнисот, а додека се трошиме на тие теми, нам, како држава, ни снемува народ. И толку многу се издебатиравме за овие теми, што во 2013 имаше дури 4 надписи, а во 2014 ниту еден. Рецесија на нацијата. И откако ги утврдија сите проблеми кои што го мачат и засегаат обичниот македонски граѓанин, несебично ги собраа нашите пари, купија цела артилерија и тргнаа во спас на нацијата. Време за бебе, време е за бебе. 53 Станоје Јангеловски од Лозово е првиот жител кој искористи понудата на општината. Се ожени со 8 години помладата Блеринда Раволи од Албанија и си доби награда од 30.000 денари, 50 литри ракија и 100 литри вино. 50 литри ракија и 100 литри вино. Ваѓаат прво да видат како ти е дома, дали имаш, најважното е купатило. Ако не доваѓаат, ако нема, не доваѓаат. Ако не доваѓаат, ако нема, не доваѓаат. Не можеа толку да убијат колку што нови деца се раѓаат.
независно на најтешката сиромаштија и робство во кои се живеело. Додека тој народ пркос, тој пиреј, умираше по ходниците на реформираното здравство, тие непоколебливо продолжија да ги решаваат проблемите со Креирање паника од тоа дека има одредена група која што ќе ги загрози нашите традиционални вредности и со тоа создање лажна слика дека таа група е толку моќна што е евеа на порти само што не ги освоила нашите традиционални вредности. Значи, зошто се креира слика, според мене се креираат вештачки непријатели. Оваа заедница сега за сега има едно многу скромно барање да биде внесено во законот за антидискриминација. Тоа најскромно барање не е исполнето. Ние разговараме за некои други теми. Со други збори, според мене, тоа е стратегија на одвраќање на вниманието. Во изминатите 3 години извршени се 6 напади врз ЛГБТИ Центарот за поддршка, физички се нападнати 3 ЛГБТИ активисти, но ниту еден сторител не е казнет. Десетици ЛГБТИ луѓе се нападнати низ улиците на град Скопје, ниту еден од овие случаи не е пријавен во полиција. Од октомври 2012 година до денес извршени се 6 напади врз ЛГБТИ Центарот за поддршка, а сторителите се уште не се идентификувани. Во истиот период нападнати се 3 ЛГБТИ активисти, во кои еден од сторителите не е идентификуван, а другите се уште не се казнати. Тоа е 6-ти напад, а претходните 5 не се расветлени ниту еден. Значи не е пред месец дена, него е пред години. 2 години. Не сум известен за тоа колку напади и какви напади имаме. А прашањето кој е тука загрозен останува да лебди во воздухот пред замолкнатиот и изгубен хор. Додека ние, срекни што не сме мртви, продолжуваме да си играме мртви, со надеж дека овој лош филм еден ден, конечно, ќе заврши.